11-ти во сабота во 11 часот токму на ова место ќе се случи познатиот маскен бал Батко Ѓорѓија и чинам дека ние треба година да размислуваме да прерасне и во карневал, да имаме такви можности да го представиме со поголема понуда и да прерасне во карневал. За тоа има и процедура, но ќе работиме на тоа, бидејќи се покажа дека сиве овие години интересот е голем. Овој пат учествуваат пред се од градинките и основните училишта и сите граѓани кои се пријавиле како индивидуална маска, како и секоја година ќе бидат наградени по категории од детските градинки, реков, до основните училишта, до средните училишта. Ќе има награди од жири кои ќе го проследи карневалот. Ќе има и, значи, во овој дел со музичка подлога сите маски ќе бидат подкрепени. Гостите ќе ни бидат традиционално, како што реков, господинот Сока Ристовски од карневалот од Струмица, од средните училишта. И ние имаме размена секоја година со нив и нашите маски од средни училишта гостуваат на карневалот Лимен. Ги поканувам сите наши сограѓани, не само децата, родителите, сите сограѓани да бидат дел од ова чествување по повод, значи, Кумановскиот маскен бал или маскен бал Батко Ѓорѓија 2019 година со цел да, нели, прерасне во карневал. Колку пари чини оваа манифестација? Па, ова е по програмата, која е секоја година. Тука сме негде во средства околу, не, околу 100.000 денари се предвидени, но плюс минус, значи, може, има право, ако има одредени трошкови повеќе, да отиде и преку 100.000 денари. Колкава е бројката на учесниците ориентационно? Па ние секоја година се доближува до преку 2000 учесници, плюс минус, овој пат нема да бидат децата со, односно порака нашиот дневен центар, они ќе бидат чисто како гости на оваа манифестација, а другите години беа и они гости, но ќе има богата понуда, барем во тоа што го имаме како сознание. И уште еднаш дојдете на маскен балот во сабота во 11 часот и да бидеме заедно.